Добровечер. Втордневник на регионалната телевизија О2. Странски државјани настрада при патот зграда во центарот на Охрид по Планево. Актуелниот лидер и премиер Никола Груевски доби нов 4-годишен мандат да ја предводи ВМРО ДПМНЕ. Македонските туристи кои беа заглавени во Истанбул, конечно ги добиле назад пасошите и се враќаат во земјава. Од завод и музеј категорични, правиме се за да го зачуваме автентичниот изглед на стариот дел на Охрид. Регионот околу Охридското езеро нуди одлични услови за развој на активниот туризам. Охридјани задоволни од 1 мај. Велат ова беше еден од најуспешните и најплодните првомајски празници за изминативе неколку години. Во Организацијата на потрошувачи во Охрид, најмногу жалби од потрошувачите се стигнати за проблеми поврзани со белата техника, мобилните телефони и телевизори. Во Дневников и заводеницата во село Велме и во Дебрца, која се уште функционира и во која жителите на ова село и ден денес мелат домашно брашно со кое месат леп. Кривишна пријава за 4 лица поради тргување со дрога. Во Дневников и избор на вести од светот и спортот. Гледајте! Никола Груевски е избран за председател на ВМРО ДПМНЕ. Партијата повторно му ја даде својата доверба. Се повеќе се води грижа за автентичноста на градбите во стариот дел на Охрид. Русија ја пушти во вода најтивката подморница во светот. Странски државјани неофицијално американец по Планево околу 16 часот настрада при патот зграда во строгиот центар на Охрид кај старата автобуска станица. Неофицијално лицето е на возраст помеѓу 60 и 65 години. Екипи најавено обвинител и секторот за внатрешни работи вршат истрага со што ќе се утврдат причините за овој немил настан. Странски државјани настрада при патот зграда во центарот на Охрид. Инцидентот се случи по Планево околу 16 часот, кога странскиот државјанин, кој неофицијално имал американско потекло, од засега се уште неразјаснети причини паднал од шестиот спрат на зградата во строгиот центар на градот кај старата автобуска станица во Охрид. Странски државјанин, неофицијално американец, на 63-64 годишна возраст, по Планево настрада при патот зграда во строгиот центар на градот. Според неофицијалните информации, лицето било на возраст од околу 63 до 64 години. Екипи, најавен обвинител и секторот за внатрешни работи вршат истрага со што ќе се утврдат причините за овој немил настан. Повеќе детали за овој настан во текот на утрешниот ден. Актуелниот лидер и премиер Никола Груевски доби нов 4-годишен мандат да ја предводи ВМРО ДПМНЕ. Како што информираше председателот на Комисијата за спроведување на избор за председател на партијата Илија Димовски, од скупно 560 делегати за избор на председател гласале 529, од кои 528 за Никола Груевски, а едно ливче е неважечко. Ова е четврти и 4-годишен мандат за премиерот Груевски, кој првиот мандат од кога ја предводи партијата го доби на Конгресот во Охрид во 2003 година, кога против кандидат му беше Маријан Ѓорчев. Со 528 гласа за, актуелниот лидер и премиер Никола Груевски го доби четвртиот 4-годишен мандат во кој ќе ја предводи ВМРО ДПМНЕ. Според резултатите од денешното гласање кој ги соопшти Илија Димовски, председателот на Комисијата за спроведување на избори, од 560 делегати гласале 529. За избор на Никола Груевски гласале 528 делегати, а едно ливче било неважечко. Откако беше реизбран за председател на партијата, Груевски во своето обраќање порача дека целта на ВМРО ДПМНЕ е Европска Македонија. Нашата цел е Европска Македонија. Земја со ниска невработеност, со повисок животен стандард, со побогат земјоделец, со повеќе знаење и креативност кај граѓаните, со посреќен пензионер, земја на слободни граѓани, со многу можности, можности за избор и шанси за успех. Лидерот на ВМРО ДПМНЕ Никола Груевски во своето обраќање се осврна и на слободата, односно како што рече злоупотребата на овој поим слобода од страна на опозицијата. Значи, до сега не слуштавме ништо ново програмски од нив, освен напади врз основа на кои ја градеа својата приказна за слободата и нивната наводна борба против нашиот, како што тие го нарекуваат, недемократски режим. Таа приказна од различни причини, најчесто заради спроведување на интерес и влијание, односно заради причини кои немаат никаква врска со опозицијата, ја прифати
ја прифатија и продолжија и некои земји од меѓународната заедница. Ова е четврти 4-годишен мандат за премиерот Груевски, кој првиот мандат од кога ја предводи партијата го доби на Конгресот во Охрид во 2003 година, кога против кандидат му беше Маријан Ѓорчев. Квалитетот на образованието во Република Македонија ќе остане приоритет за ВМРО-ДПМНЕ и владата и во иннина, потенцираше Никола Груевски во своето обраќање на 15-тиот Кумановски конгрес, откако беше реизбран за председател на владеачката партија. Меѓу другото, Груевски истакна дека мора да продолжат со трендот на инвестиции во инфраструктурата. Покрај ова, премиерот Груевски најави голем број други проекти со кои ќе ја подобрат економската состојба во државава. Делата кои ги правиме и се гледаат и чувствуваат, реформите кои менуваат реалноста, опремата во здравството која спасува животи, новите фабрики и новите работни места која враќаат на смевката кај луѓето, се мојот приклучок во струја која ме полни со енергија да продолжам да работам, потенцираше премиерот Никола Груевски по неговиот реизбор за претседател на ВМРО-ДПМНЕ. Тој во своето обраќање најави голем број проекти со кои ќе ја подобрат состојбата на граѓаните. Груевски голем дел од својот говор го посвети на иновациите и предприемачкиот дух како нешто што ја движи светската економија и нагласи дека во соработка со Светската банка, владата на Република Македонија обезбеди 8 милиони евра за првите 3 години за фондот за иновации како поддршка на идеите на иноваторите. Донесовме и стратегија за иновации, кои меѓународни експерти, закон за оваа материја и посебен фонд кој треба по одредени процедури да ги поддржува иновациите, да им дава неповратни грантови, да им обезбедува така наречени акцелератори кои треба да го забрзаат процесот на комерцијализација на иновацијата и се што следи со тоа. Председател Груевски истакна дека квалитетот на образованието во Република Македонија ќе остане приоритет за ВМРО-ДПМНЕ и владата и во иннина, а воено и дополна дека ќе продолжат со трендот на инвестиции во инфраструктурата. Покрај повикот за концесионер на патот Кичево-Гостивар, обезбедивме финансиска конструкција за оваа година да почне изградбата на експресен пат со 4 ленти помеѓу Градско и Прилеп, исти таков Штип и Кочани, Охрид и Пештани, а следната година и од Ранковце до границата со Бугарија и Штип и со Бугарија и од Штип до Радовиш. Ова и уште поголем број на градби и реконструкции на помали патишта кои се во план ќе даде дополнителна енергија на градежниот сектор, кој сигурно ќе ја зголеми вработеността. А долгорочно овие патишта ќе влијаат на развојот на економијата. Груевски посочи дека во енергетиката ќе продолжи развојниот циклус на повеќето проекти кои исто така ќе продуцираат развој и вработување. Меѓу другото, премиерот Никола Груевски од Куманово истакна дека потребно да се фокусира на секојдневните проблеми на луѓето, но во исто време и да ги санираат штетите кои СДСМ ги прави на Македонија. Заврши драмата во Истанбул, во која околу 400 туристи од Македонија беа заглавени во два хотела во турскиот град, поради тоа што собственикот на туристичката агенција која го организирала патувањето не платил за престојот, известува интернет порталот telegraf.mk. Според овој портал, македонските туристи ги добиле назад пасошите од управата на хотелите и делони втрнале на пат кон Македонија. Македонските туристи кои беа заглавени во Истанбул конечно ги добиле назад пасошите од управата на хотелите во кои престојуваа во текот на продолжениот викенд. Делони веќе трнале на пат кон Македонија, пренесува интернет порталот telegraf.mk. Како што по план не војавија дел од македонските медиуми, околу 400 македонски туристи беа заглавени во два хотели во Истанбул и не им беше дозволено враќање во Македонија затоа што собственикот на туристичката агенција која го организирала патувањето не платил за престојот, јавуваат дел од македонските медиуми. Неофицијално медиумите информираат дека станува збор за туристичката агенција Јупитер, чиј собственик не го платил престојот во двата хотели во кои престојувале македонските граѓани. Според извештаите станува збор за хотелите Севџан и Ларион, чии побарувања изнесуваат вкупно 14.000 евра. За овој случај бил информиран и конзулот на Република Македонија во Истанбул. Се повеќе се зачува автентичниот изглед на стариот дел на Охрид. Од завод и музеј објаснува дека ниенна градба во овој дел на градот не смее да започне без одобрение за градба. Во текот на градежните зафати, градбата е под надзор на конзерватор-архитект, кој внимава да се испочитуваат сите прописи за заштита на културното наследство.
Старото градско јадро на градот особено е под заштита кога станува збор за било какви градби во тој дел. Директорката на Завод и музеј Тања Паскали Бунташевска објаснува дека токму нивната институција проверува се кога станува збор за заштитно-конзерваторските услови кои откако ќе ги добие собственикот за градба, е должен да изработи проект, како и задолжноста да се извести Завод и музеј пред да се започнат било какви градежни зафати. Ние назначуваме конзерватор, значи овластен конзерватор, архитекта кој што врши конзерваторски надзор. Конзерваторскиот надзор е должен сите работи кои што се извршуваат, а кои што не се одвествуваат со добиеното одобрение за градба и конзерваторското одобрение, да изработи извештај и истото да го пријави до Управата за заштита на културно наследство. Градбата ја следиме од почеток до крај, вели Паскали Бунташевска. Таа додава дека без дозвола од Завод и музеј Управата за заштита на културно наследство не смее да се гради ништо во овој дел. Токму затоа комплетно го следиме целиот процес, пошто доставуваме извештај до Управата која и врши технички прием на градбите. Моминатото имало одстапки и направени се најголемите аномалии, што денес не е случај, објаснува директорката на Завод и музеј. Тоа сепак, за разлика од порано, свесни се га треба не почитуваат затоа што има и казнени мерки и може да им се одземе конзерваторско одобрение, може да се руши некој објект што е диво изграден. Кога станува збор за прописите за заштита, особено за стариот дел на градот, се повеќе се почитуваат правилата. Споредено со порано, сега се повеќе се зачува автентичниот изглед кој го има овој дел на Охрид, вели Паскали Бунташевска. Регионот околу Охридското езеро нуди одлични услови за развој на активниот туризам. Представниците на кластерот 1 истакнуваат дека во Охрид странските туристи истовремено може да практикуваат повеќе активности, како што се едрење, возење, велосипед, нуркање. Додаваат дека странските туроператори веќе го има ставен Охрид на мапата на дестинации за активен одмор. Активниот туризам е во постојан пораст, а Охридскиот регион нуди одлични услови за развој на истиот, велат од туристичкиот кластер 1. Сузана Наумовска, претседател на кластерот 1, истакнува дека Охрид има своја приказна која што треба да се понуди на странските туроператори. Таа додава дека Охрид представува дестинација во која што секој турист може да доживее нешто поразлично. Луѓето треба стварно да дојдат, да ги видат сите овие убавини, да ги почувствуваат сите овие работи, за да сватат дека се уште Охрид може да понуди една добра туристичка понуда, да јадат здрава храна во овие наши селски амбиенти, кои што се уште се борат никако, имаат и добри ресторани, и природна храна, органска. Александар Сотировски, член на овој кластер и еден од основачите на истиот, нагласува дека како на ниту едно друго место во Охрид можете во исто време да практикувате спортови на вода, да планинарите, да летате со параглајд и да вкусите традиционална македонска храна. Целта е да ја доживееме ова природа, да излеземе надвор, го вклучуваме велосипедизмот, едрењето, спеологијата, планинарењето, спортскиот туризам, вклучувајќи го и етно туризмот, односно руралниот туризам, сите оние кои што едноставно имаат допир со нашата природа. Од кластерот 1 објаснува дека постои голем интерес кај странските гости за овој вид на туризам и додава дека странските туроператори веќе го нудат Охрид како дестинација за активен одмор. Покрај локалните енавести од светот во денешното издание на Дневникот, Русија објави дека во вода ја спушта најтивката подморница во светот, четвртата од планираните 6 дизел електрични подморници од класата Варшавјанка, информира National Interest. Авторот забележува дека поради безшумноста во НАТО подморницата ја крстиле Црна дупка. Своевремено од штабот на НАТО соопштија дека се планира спроведување на големи воени вежби во близина на брегот на Норвешка, пренесува Deutsche Welle. Маневрите се поради се повеќе честата појава на сумнителни подводни објекти во близина на територијалните води на земјата. На вежбата ќе се вклучат околу 5000 војници кои ќе тренираат борба со противнички подморници помеѓу 4 и 13 мај. Ќе се активираат исто повеќе од 10 воени бродови, подморници, авиони и хеликоптери. Според National Interest, тивката руска подморница ќе биде вооружена со 18 торпеда и 8 ракети калибар. За управувањето ќе бидат потребни 52 морнари. Таа ќе може да помине на отворено море до 45 дена. Изградбата на подморниците е дел од воената програма за модернизација кој Русија ги почна по години на неактивност.
Изминува еден од најуспешните и најплодните првомајски празници за изминативе неколку години. Кајчарите, продавачите на тезгите и изработувачите на ракотворби се многу задоволни од работата деновиве и велат дека изминатиот празник е вовет во многу успешна летна сезона. Освен од соседните држави, Охрид го посетиле гости од Холандија, Данска и Америка. Некои од нив за прв пат, а имало и такви кои доаѓаат по втор, па и трет пат. Ако поутрото денот се познава, тогаш празникот 1. Мај е вовед во многу успешна и плодна летна сезона. Охридските кајчари, продавачи на тезги и изработувачи на ракотворби се многу задоволни со посетеноста на Охрид викендов. Тие велат дека ова е еден од најуспешните првомајски празници во изминативе неколку години и покрај променливото време кое го имавме. Задоволни бајаги по во други години. Ма денеска прво излегвање и да не се залечам, прв пат сидрово го оставаме да мируват. Задоволни сме што викаме ни Охриѓани Берикет Варсан. Ние, значи, зависиме од мајката природа. Колку ќе ни дозволи таа, толку ќе работиме и така. Задоволни сме, задоволни. Само времето да не спослуши, уште поубо ке беше. Мислам дека последните 10 години е од најдобрите 1. Мај, значи, за со посетеност. Па да, задоволни сме. Никола Бакаловски вели дека за да бидеме задоволни од работата, треба секако да имаме и квалитет во понудата. Тој додава дека кога цените се нормални и прифатливи и притоа на гостите им понудите квалитет во услугата, само тогаш тие ќе се задоволни и ние како понудувачи ќе имаме мотив да вложуваме во нашите чамци. Па Турција, сега ни од Косово, Бугари имаше. Осекаде имаше, осекаде, претежно Бугари имаше појке. Па имаше од соседниве земји пред себе. Значи Албанија, Бугарија, Србија. Турција нормално, имаше од Холандија исто, Данска, Америка. Од Турција, од Шпанија, од буквално цел свет доаѓаат. Изработувачите на ракотворби особено се радуваат кога ќе забележат гости кои доаѓаат по втор, а некои дури и по трет пат. Тие велат дека упорно работат во насока гостите да бидат позадоволни од нивните производи, од приемот со цел повторно да се вратат во Охрид. Во Организацијата на потрошувачи во Охрид, најмногу жалби од потрошувачите се стигнати за проблеми поврзани со белата техника, мобилните телефони и телевизори. Вангел Спировски, председател на Организацијата на потрошувачи од Охрид, вели дека потрошувачите при купување на овие производи најмногу треба да внимаваат на сите информации во документите и гарантниот лист. Поголем дел од анкетираните граѓани велат дека немале досега проблем со сервисирање на производите. Околу 70% од жалбите на потрошувачите кои се упатени во Организацијата на потрошувачи во Охрид се однесуваат на проблеми со бела техника, мобилни телефони и телевизори. Вангел Спировски, претседател на ОПМ Охрид, вели дека потрошувачите пред да направат избор на производите, добро да ги разгледаат производите и да се информираат за условите кои ги опфаќа гаранцијата како и рокот на гаранцијата. Првин добро да се провери што се нуди на продажба, какви карактеристики, каква гаранција, колка фрок има таа гаранција, што содржи гаранцијата, на кои делови конкретно има гаранција, колку месеци. Значи, многу е битно да внимаваат дека еден техничко сложен производ има може максимум 3 поправки во гарантен рок да имат. Повеќе од тоа не, значи после тоа го следува нов. Исто така, дури производот е на сервис, треба потрошувачот да добијат соодветен да користи производ, значи независно се работи за мобилен телефон, машина за перење или телевизор, треба му се дај производ на користење и гаранцијата да се продолжи за тој период за кој што е производот на сервис. Поголем дел од анкетираните граѓани велат дека досега немале проблем со сервисирањето на производите и дека внимаваат на гаранцијата. Обично прво читам гарантни лист и сите други, мислам, податоци кои се даени. Па внимаваме, битно ми е да има гаранција. Гаранцијата, чим го имаш, то се пише тука за 2 години или за 1 година. Под гаранција, ама тешко ми го поправили, значи пак истото, значи се дешават пак, значи гаранција никаква нема. До сега така. И за многу други апарати, не само за телефон или за фрижидер или шо и да е. Не сум имал. Па до сега не. Ако се работи за производ кој е во гарантниот рок, а сервисирот не сака да го поправи, тогаш се обраќаме до пазарната инспекција каде превземаат соодветни мерки, додава Спировски. Во неделното издание на Дневникот, покрај локалните уште 2 вести од светот, најмалку 1400 имигранти од Либија биле спасени при операции на италијанските и француските власти, пренесоа светските новински агенции.
Во Непал по катастрофалниот земјотрес кој го погоди главниот град Катманду, бројот на загинати надмина 7000, а повредени се околу 14000 лица. Спасувачките операции се уште се во тек, а голем број на луѓе кои се заглавени под урнатините. Кај одделни операции, бродовите на крајбрежната стража спасиле од давење илјадници легални имигранти кои патувале при вообичаено лоши услови на бродови на посредници. Италија спасила 1200 луѓе, а Франција 200. Европската унија презеде мерки против шверцот со луѓе откако стотици бегалци се удавија во Средоземното море. Секоја година кон Европската унија бегаат стотици илјади, главно од Африка и Блискиот исток, но многу од нив не стигнуваат до Европа и наоѓаат смрт во слични трагични инциденти. Италија и неколку други земји изјавија дека веќе не можат да се справат со овој бегалски ураган. Бројот на жртвите од катастрофалниот земјотрес во Непал надмина 7000, а повредени се 14000 лица, пренесоа светските новински агенции. Помеѓу жртвите се и десетици странци. Се очекува нивниот број да расте бидејќи се уште течат спасувачките операции, а многу луѓе се под урнатините на зградите. Спасувачките акции на многу места се попречени поради поројните дождови. Пристапноста до патиштата е голем проблем за хуманитарците, а повеќето патишта до селата се затрупани од свлечишта и пукнатини. Земјотрес со интензитет од 7,9 степени по Рихтер го потресе Непал на 25 април. Силните потреси со магнитуда од 5 степени по Рихтер продолжуваат. Во селото Велме и во Дебрца некогаш имало 9 воденици, а денес останата е една која се уште функционира и во која жителите на ова село и ден денес мелат домашно брашно со кое месат леп кој го печат во селските фурни. Дедо Славе Костовски, кој е домакин на оваа воденица и се грижи за неа, е единствениот останат воденичар во Дебрца. Како што кажува дедо Славе, оваа воденица е компаниска и е поделена на 63 дела, од кои денес учествуваат 73 куки. Воденичарот Славе вели дека додека тој е жив, воденицата ќе работи, а воедно се надева и дека некој ќе ја продолжи традицијата. Некогаш девета, денес само една автентична воденица во Дебрца. Последната воденица која обстојува во овој регион се наоѓа во селото Велмеј. Истата се наоѓа во Славковска Мала, а мештаните ја знаат и како Долна воденица. Нејзин домакин е дедо Славе Костовски, единствениот воденичар во овој крај. Тој истакнува дека некогаш секое село имало по една па и повеќе воденици, а денес воденичарството одамна е занает во изумирање. Во Велмеј имаше 9 воденици, кои беа 5 во Блато, 2 во Горнополе, 7 и 2 овде во село. И сега работи уште ова воденица. Да. Во село. Дедо Славе вели дека воденицата се градела ноќно време, бидејќи во тоа време турските власти не им дозволувале на македонците да градат. Сеќавајќи се на најраните спомени од воденицата, Костовски додава дека тука се мелело цели ноки, а доаѓале луѓе од сите возрасти. Воденичарот Костовски нагласува дека денес работата на воденичарите им ја презедоа модерните мелници, но сепак се уште има луѓе кои ден денес доаѓаат да сомелат брашно. Уште има заинтересирани луѓе, некои мелит и за јадење чак. А мелиме и за бакрдан, ченкарно, брашно, правиме кои сакат да го направиме, заинтересирани имат луѓево. Некој доктор му предвидел мели брашно за онако, за јадење, селско, воденицка. За дедо Славе воденицата е неговиот живот. Вели дека додека е тој жив, воденицата ќе работи и функционира. Тој сепак изрази надеж дека некој ќе ја продолжи работата на воденицата, а со тоа и традицијата на некогашното живеење. Поради постојање основи на сомнение за сторено казнено дело, неовластено производство и пуштање во промен на опојни дроги и психотропни субстанции и прекурсори, секторот за внатрешни работи Охрид поднесе кривична пријава против 31-годишниот АРА и 30-годишниот ЕЗ и двајцата од Охрид, 27-годишниот ФК од Струшкото село Делогожда, 21-годишниот АХ и 24-годишниот БИ, двајцата од Струшкото село Велешта.
По добиени оперативни сознанија, полицијските инспектори ги затекнаа пријавените при купопродажба на опојна дрога марихуана, што била предходно договорена да се реализира на улицата Васил Стефовски во Охрид во близина на брегот на Охридското езеро. Притоа пронајдена една сива најлонска кеса, облепена со самолеплива лента со опојна дрога марихуана, во вкупна нето тежина од 994 грама и едно целофанско пакување со нето маса од 0,64 грама марихуана. Во моментот кога ги забележале полицијските инспектори, пријавените се обиделе да избегаат со патничко моторно возило марка Ауди со струшки регистарски таблици, но се сопрени. По извршен преглед во грмушката во близина на местото каде беше паркирано возилото, пронајдена е сива најлонска кеса облепена со самолеплива лента со марихуана, покрај возилото пронајден еден кујски нож со црна рачка со траги од марихуана. Дополнително до металната ограда покрај улицата пронајдена една целофанска паковка со марихуана. При извршен претрес во домот на ФК од селото Делгожда, на првиот спрат од куќата, во неговата соба во фиока пронајдени се околу 100 семки што потекнуваат од растението канабис. Опојната дрога марихуана во нето тежина од 994 грама, пријавените 31-годишниот АР и 30-годишниот ЕЗ за сума од 550 евра требало да им ја продадат на ФК и АХ. Пријавените се лица познати на службите против кои по слични основи биле поднесувани соодветни пријави. Конечно стабилизирање на времето. По денешниот сончев ден, прогнозата на метеоролозите е дека на почетокот на работната седмица ќе има значителен пораст на температурата како на дневната, така и на утринската. Во понеделник температурата ќе се движи од 23 до 29, а во вторник од 26 до 32 степени. На ОДВА следува метео. Почитувани, на телевизија ОДВА го следевте второто издание на Дневникот. Имајте пријатна неделна вечер со програмата на телевизија ОДВА.